Кирил Митовски има голем број настапи на семејни веселби во Македонија, но и надвор од неа. 2017 година, како што вели тој, поминала доста успешно за него и се надева дека наредната година ќе биде уште поуспешна со оглед на тоа што веќе при крај е новиот албум за кој планира промоција во 2018. Векови пеколни заедно ќе минеме, древна земјо македонска. Доста активен на македонската естрада е и пејачот Кирил Митовски. Тој често настапува на свадби и семејни веселби во земјава, а како што истакна, во последно време брои голем број настапи кај нашинците во диаспората. Како да речам, стални настапи ќе ги издвојам најчесто свадбите и гостувањата повеќе кај нашинците во диаспората. Така да не би можел со датум да ви кажам каде, ама генерално за сите мои настапи ги известувам преку социјалните мрежи, така да нека следат, ќе видат. За 2017 година Кирил вели дека поминала доста успешно и уште подобро од претходните години. Да, од година на година можам да заклучам дека е се поуспешна и поуспешна. Оваа година помина според мене најдобро од претходните. Се надевам дека 2018 ќе биде поуспешна. Само здравје. Ќе биде доста активна и 2018 година, со оглед на тоа дека вториот албум веќе е повеќе од пола сработен. Така да, најверојатно и во 2018 ќе има можност за нова промоција, се разбира во ИнТВ, додава Митовски. Да те предадат, можат се што да измислат. Само ти си бесмртна, жива вода подземна.